По појавата на морбили во Скопје, Куманово, Струмица, Велеситето, во државата прогласи епидемија на целата територија во страф од ширење на болеста која лесно се пренесува. Кој е над 3000 пати поголем од она кој е редовно сезонски со податоците кои ги имаме низа години уназад. Освен тоа, се работи за, значи, зафатеност на две третини од територијата на Република Македонија. Сега акцентот ставе на децата од 6 до 12 месеци, но и сите оние кои или не биле вакцинирани или примиле само една вакцина. Да појаснам, редовниот систем на вакцинација за морбили опфаќаше вакцина во две дози на 13 месеци и на шесто одделение, прво одделение, значи во основното 6 години, прво одделение основно училиште. Меѓутоа, високиот специфичен морбидитет на таа група до една година налага да се помери на назад тој период на вакцинација, затоа офатена е популацијата од 6 месеци до 12 месеци. За разлика од бројките во другите градови, пред се Скопје, Битола е спокојна. Вака, во Битола нема случај. Битола е, можам да кажам, светоли пример кој треба да ни покаже што значи редовен систем на вакцинација, благодарејќи, значи, на целиот тој здравствен систем, посебно превентивните тимови од предшколска и школска возраст, во чија надлежност е вакцинацијата. Во Битола имаме многу висок степен на вакцинација, офатна вакцинација, значи преку 98, можем да речем, посто. Имало само еден случај, битолчанец кој се лечел на една клиника во Скопје, каде ја добил болест и каде се излечил. Епидемиолозите со апел до родителите. Во тек на денешниот и утрешниот ден, испратени се покани за сите деца, јас би ги замолил родителите, значи, децата од 6 месеци, полни 6 месеци до 12 месеци, да се јават на поканата за вакцинација на нивните деца. Вакцинацијата се спроведува во Домот за народно здравје за предшколските деца. За сите овие деца до 18 годишна возраст во Битола, над 98% се вакцинирани. Во Битола немаме пропуст на вакцинацијата. Да напоменам дека од 7000 предшколски деца до 6 години, само во некои 8 до 9 случаи, значи тоа со избарување, тоа го знаат и превентивните тимови и епидемиолошката служба која асистира, значи, во претрага на пропуштени случаи, само 9 случаи се деца кои од поепидемиолошки индикации или ради контраиндикации поточно не смееле да ја примат. Значи, буквално имаме многу висок, скоро 100% офат на вакцинација. Школските деца исто така во Домот за народно здравје и во основните училишта Даме Груев и гимназијата. За другите над 18 години до 40 години, тоа се врши во Центарот за јавно здравје во Битола.